Оваа беседа за моја беседа за македонскиот јазик би ја започнала со една знаменита мисла на големиот Крсте Петков Мисирков, кој во своите предсмртни текстови, кои што ги пишува во Весникот Мир, на едно место вели: македонска самобитна култура имало и има, и таа била најсилното оружје за да го зачуваат македонците денешниот културен лик и да ги преживеат сите превратности во историјата на својата татковина. Заклен, така. Родени во палежно време, одбраните ја прифаќаат судбината безповорно да му се предадат на позивот што сами го одбране. Ним судбината им одредила на својот грб да го носат тешкото бреме и да бидат водачи во наводници на ослепените, на залутаните по безпаќето на историскиот мрак. Минатата година одбележавме 2 стожерни годишнини и со одбрани зборови говоревме за Мисирков и за Блаже Конески и силно говоревме за нашето македонствување низ вековите, некогаш одамно сонувано како предсмртен сон на големиот Крсте Петков Мисирков, кога во Александровата болница во Софија во 1926 година го напушта овој свет, а само 5 години пред тоа, во 1921 година, во трошната Небреговска куќа се раѓа Блаже Конески, човекот кој ќе го обвистини сонот што го сонуваше Мисирков. И тие цели 5 години беа современици, едниот на крајот од својот пат, со поглед свртен кон залезот, а другиот на изгрей сонцето на животот, вслушан во звукот на црковната камбана во Небрегов. Мисирков и Конески ја создадува големата слика за Македонија и македонскиот народ, на слика пред која ние денес се поклонуваме и пред која гордо стоиме, се разбираме рекувајќи се македонци кои што зборуваат македонски јазик. Продорен е стихот на Конески во поемата Ракување, вели: о, треба да сме 3 силни по дух, деца на мало потиснато племе. И тоа се тие деца, родени, задоени, израснати со зборот на мајките, кои на најубав чист македонски јазик им пееле со спивалки, им шепотеле додека ги доеле, додека ги нишкале во пазовите за да заспијат сонувајки утро. Тоа се тие големи деци, кои, како што вели Јорги Старделов, направија коперникански пресврти во обидот да ги растајнат патиштата по кој јазикот тајно минува, за на крајот да стигне до местото каде што треба да се случи неговото крунисување, а тоа е, се разбира, 2 август 1944 година и кодификацијата. Мисирковото и Блаже Конеското дело денес се нашиот најсилен аргумент против сите гласно кажани невистини за нашето постоење или обстојување или за нашето непостоење, аргументи кои пред повеќе од 100 години сме ги добиле во наследство. Сега втурнат во еден постојан кипеш од историски неправди невистини, превртени факти од најразлични лингвистички лаици и квази научници, тој силниот ни македонски јазик е како оној огромен раскрилен орел во сказните, она огромна птица која што најчесто го спасува и однако ти го вади на површината на земја. Јазикот е најточниот патоказ што треба да го следиме, за да се издигнеме над ефемерните и небулозни невистини за тоа дека токму нашиот јазик е стар помалку од еден век. Преку јазикот, ние всушност ги градиме нашите лични и колективни односи со себе, но и со светот. Јазикот е кодот што ги отвора вратите кон сите реални и имагинарни светови. И токму јазикот ни дава неограничена слобода. Му дава неограничена слобода на авторот кој твори, да создава нови светови, расслојувајќи ги зборовите, да создава нови значења, да гради метафори, да персонифицира, да прави алегории, да буквално опоменува и поттикнува на размислување. Денеска македонската книжевна продукција, македонската песна, македонската драма, фолклор, театар, филм, всушност го носат македонскиот збор во светот. Го расфрлаат како ветрот семето за да оплоди, за да даде плод. Така било, така и ќе продолжи да биде.
Зарем тој влог вреди да се запрашаме? Зарем тој влог е премал за да веруваме дека каква и да било најчесто политички мотивирана агресивна идеја може да ја промени вистината за постоењето на македонскиот народ и македонскиот јазик? Нашето траење низ вековите било возможно само заради тоа што како народ сме се подпирале на народниот јазик. Тој ни бил потпора. Сме живееле со песните, приказните, легендите, верувањето, обичаите, ората, носиите. И ни сето тоа што традицијата ни го сочувала и ни го дала, буквално како кога старица од пазувите вади коркалеп и ви го дава за да се прехраните. И токму таму во традицијата е коренот на нашиот јазик, кој во време кога неговата стандардизација станува неопходна, добива легитимитет на официјален литературен македонски јазик. Македонскиот јазик е природна творба, создадена од жив извор, чија издашност не се намалила ниту денес. Тој природно се храни, тој природен процес од традицијата, од живиот говор на говорителите, кој по природен пат им го принесуваат на своите потомци. И на прашањето како да го збогатуваме нашиот јазик, Конески одамна одговори, вели, треба да ги изнајдеме и да го искористиме секое здраво и животворно зрно од нашето веќе натрупано речничко богатство. И Бисирков и Конески сонувале и посакувале плодна жетва. Темелот беше создаден. Требаше само упорно и деноноќно да се гради цврста и простом исправена задолжбина. А во нејзиното издигнување, камен старија и предходниците на Мисирков и предходниците на Конески. Се разбира од 9-тиот век, враќата Кирил и Методи, седмочисленниците, Кирил Причинови, Партенин Зографски, Григор Прличев, Георги Пулески, Лозарите, Тенко Попов, Кузман Шапкаре, Плејада, учебникарите. И интензивниот раст на македонската книжевна мисла преточена во поезија, проза, драма, расказ, тоа е она природна градација која јазикот ја достигнува, тој се доразвива, осовременува, тој се разгранува во сите функционални стилови. Обстојбата на државата и нејзиниот сигурен отклон и днината зависат од односот на нејзиниот народ кон јазикот, кон оставнината и воопшто кон културата. И оттука наша е должност како интелектуалци да застанеме на браникот на јазикот кој од нас не бара многу, бара само да го носиме како дел од себе од нашето бити и така да го пренесуваме. На јазикот не му требаат празните, излитени флоскули на политичарите. На јазикот не му се нужни голиот патриотизам и празниот збор. Тоа не го брани јазикот. Јазикот се храни самиот од себе, знаете, тоа е како огнот кога од мала искра осветлува недогледни предели. Ни спасажите на македонскиот јазик мислата потајно поминува таа разиграна, слободна мисла која ги освојува пространствата надвор од какви да било лингвистички граници изцртани на некакви си лингвистички карти. Нашите духовни ракувања со предходниците и големите идеолози на македонскиот јазик се своевидни сеанси за пренесување на духовното наследство од една на друга генерација. Јазикот се движи, циркулира, преминува граници, освојува пространства. Јазикот е жив и кога човек молчи. И знаете, јазикот е поголем од сите нас. Тој ќе надживее нашата трошност, нашата малодушност. Но наше е да го чуваме и да му предочиме на светот дека македонскиот јазик е достоинствен носител на македонскиот идентитет како дел од целото. Денес македонскиот јазик значи низ трудовите на научниците, универзитетските професори, истражувачите во и надвор од македонските универзитети, институти и лекторати. Денес македонскиот јазик зрачи преку стихот, преку поезијата, прозата, драмата, есеистиката. Грижата за јазикот е наша заедничка мисија и врв на родолюбието, на почиста кон татковината. Чистината на јазикот е вредност во рацете на професорите, преведувачите, лекторите, новинарите, избраните носители на функции, нестандардните стилски решенија, големиот наплив на туги зборови и нивното прилагодување на нашата синтакса,
Непознавањето на македонскиот акцент и слични појави се на најголема штета на чистината и убавината на нашата стандардна норма. Живееме во време на некултура, тоа во заграда не, на неписменост, на нечитање на трудовите и книгите на авторитети. Не се читаме колеги меѓу себе и не се почитуваме. Загрозен е јазикот, но не од надвор, туку од самите нас, несовестните говорители и пишувачи. Незалудно Конески не опоменуваше дека, цитирам, од нас зависи дали нашата јазична средина ќе биде загрозена или не. Личната јазична култура се богати со читање, пишување, размислување, ова е порака пред се во младите. Јазикот го брани секој од нас поединечно, но не на барикади, не со празни пароли испишани на транспаренти, со личниот наш пример за негова достојна употреба. Репликата на Мисирков во драмата «Последниот ден на Мисирков» на Јордан Плевнеш вели: «Се прашував јас си од мој живот гол и бос, сакав ли да ја крена Македонија во една торба, но останав и без неа и без силата». Затворници, ова е пресилна метафора за тоа што значи да се крене земјата на нозе, да стои цврсто, да гази и тогаш кога патот е каменјарник, а оној што ја крева да продолжи да оди со крвави и болни стапала и да се положи себе си на жртвеникот. Мисирковите предходници и следбеници заминаа со Марко Кралевска судбина, но остануваа манезот да се издржат сите битки просто и со крената глава, оти само толку и должиме на татковината. И на крајот од мојата беседа, стиховите на Блаже Конески од песната на пријателите, тоа е мојата обилена песна, која што не е песна за јадрот. Меѓутоа, тоа се стихови со длабока хуманистичка порака и израз на човеколјубие. Ги упатувам до младите луѓе, во чии што очи денеска жари и днината. На пријателите, со вас се крепев, тука сме, при крајот. Па сега ли да ве поттурнам на работ? Заради маните, заради грешките и за се што излегло неубаво. Не. Јас ви проштавам. Секоја слабост и притворност, дури пресметливост, дури изневера, за да си простаме сами од себе, за една мера на човечка љубов. Добро.